Пожар до темел изгоре куќа во Кочани. Сопственичката спасена во последен момент, откако поради вдишаниот чад се онесвестила и сама не можела да излезе надвор. Дојдуваме тука, гледаме преку прозорот, пламен унатре. Врата затворена, тропнав на џамо, гледам она око унатре. Разби и џамо, улезе многу чур, по два-три пати така улевање, напипа ја за една нога, извади ја, качив ја на раме и изнесев ја надвор. Жената е задржана во кочанската болница, но опасност за нејзиниот живот нема. Сепак, таа и нејзината ќерка немаат веќе ни услови за живот, откако трошната куќичка огнот ја претвори во пепел. Станува збор за објект кој што е од постара градба, со опожарување на две соби, односно две простории кои што се наоѓаат во самиот објект и еден мал влезен ходник. Како резултат на самиот пожар доаѓа до пожарување на кровната конструкција, а од тоа пожарот се шири низ целиот објект. Интервенцијата на пожарникарите можела да биде и уште побрза, ако на патот до огнот не им се препречеле несовесни. Голем проблем при самото влегување наваму за интервенирање, затоа што доста од возилата ни го попречуваа патот. Во иднина би еден апел до надлежните органи, нека преземат соодветни мерки за да не ни се случуваат повторно вакви ситуации, да мораме да интервенираме преку полициска станица од Кочани за да го расчистуваат патот, за да можеме да влеземе, односно да дојдеме до пожарениот објект. Што било причина за пожарот кој без покрив над глава остави мајка и ќерка, треба да утврди истрагата. Во меѓувреме, двете жени на прагот на минусните температури останаа под ведро небо и без ништо свое. Каде и како ќе живеат е прашање на голема неизвесност и уште поголем проблем.